Во низата успеси на учениците од Основното училиште Никола Карев од регионални натпревари по одделни предмети се вбројува и успехот на ученикот Стефан Богданов од 9 2 одделение, постигнат на регионалниот натпревар по биологија. Овој успех Богданов го постигна со работа под менторство на наставничката по биологија Данка Михајлова. Се одржа и натпреварот по биологија, регионалниот, и иако освоив трето место со 75 поени, сепак во регионот имав најдобар резултат и со тоа се пласирав на државниот кој што ќе се одржи оваа сабота. Твоите очекувања сега да ми кажеш, вложи доста труд за да ги постигнеш овие резултати. Паралелно и англиски јазик и биологија. Да, токму така. Јас се подготвував и за англиски јазик, и за биологија, и за математика, за повеќе натпревари. И сега ќе продолжам да се трудам и се надевам да земам и место и на државните натпревари кои што следуваат. Напорна ли е работата да се подготвува материјалот? Па, некогаш може да биде напорно, но сето тоа се исплати кога ќе се добијат наградите на крајот. Континуирана работа, помош од наставникот, менторите? Да, токму така. Со континуираната работа и со помошта од нашите наставници кои што секогаш ни помагаа, исто така и ние работевме, доста се спремавме за натпреварите и така успеав да ги постигнем овие резултати. На државниот натпревар по биологија, кој во сабота ќе се одржи во Скопје, ученикот Стефан Богданов од Основното училиште Никола Карев очекува успех, за што впрочем се подготвуваат со неговиот ментор, наставничката по биологија Данка Михајлова.